И здраво на сите и добро дојдовте назад на мојот YouTube канал. Како што гледате по насловот, денеска одлучив да направам room tour видео на ваше барање и да ви покажам како изгледа мојата соба. Нема да должам со најавата затоа што не би знаел што да ви кажам. На самиот почеток не заборавајте да оставите лайк на ова видео и да се претплатите на мојот канал со клик на subscribe. Па, уживајте. Океј, ќе почнеме од овде затоа што ова е реално првото нешто што ќе го догледате кога ќе влезете во мојата соба. Странично ми стојат два црни звучника, едниот е таму, едниот е ваму. Овде се наоѓа појачалото. На првиот звучник се наоѓа една моја драга фотографија од свадбата на сестра ми. Имам една мала саксија со кактус и жолти камења. И има едно зелено каменче кое го украдов, ајде да кажам, од иста ваква саксија која се наоѓаше у Гранд продукција, па ова ми е некако среченото каменче. Овде имам еден сувенир од Будимпешта, не знам дали убаво се снима. Овде веднаш до првиот звучник се наоѓа еден ресивер за кабловска некоја која ја не ја користам. На тој ресивер се наоѓа Оскар кој ми го донесе другар ми кога беше во Америка. Овде се наоѓа една пирамида со песок од Египет. Овде имаме празна флаша од вино која го испив за време на овој продолжен полициски час, викендов, така што флашава треба да иде у канта, меѓутоа ја оставив овде дур да најдам нова, затоа што ми е празно кога ќе ја тргнам. Овде имам една свеќа од ванила која добив за роденден пред 2 или 3 години од Ивона и уште ја немам запалено, затоа што ми убава вака као украс, ајде да кажеме. Овде се наоѓаат некои свеќи кои ни не знам зашто стојат овде. Овде имаме некаков кабел у кој што јас го уклучувам телефонот кога сакам да го поврзам со појачалото. Овде имаме како се вика ова на македонски? Далечинско, не. Овде се наоѓа телевизорот кој најчесто е уклучен, јас не го гледам, меѓутоа ми служи за да ми свети и моментално иде некоја турска серија претпоставувам, која исто така не ја гледам. Од оваа страна на оваа полица кај што ми стои телевизорот, го имаме рутерот од интернет. Имаме уште три флаши со црвено вино, кое што јас не го пијам именно. Овде имаме две Louis Vuitton кутии и овде се наоѓа вториот звучник и на него стои една кутија во која што некогаш имаше бело вино и шери бомбони, ако не се лажам. Ова се инаку тапети, не знам дали знаете. Инаку ова полица за телевизор, како и да се вика, се состои од една фиока и две вакви шкафчиња. Во првото шкафче ми се наоѓа целата козметика, ајде да кажам, парфеми, антипреспиранти, не се сери чуда. Во фиоката ги чувам моите документи, пасош, индекс, здравствена книжка, чуда, некои сметки, не знам. Во ова второ шкафче се наоѓаат сите мои тефтери, дневници, тетрадки. Имаме овде два часовника, пенкала, го имаме ова за наочарите. Овде имам светички кои требаше да ми послужат за фотографијата по повод 10.000 сабскрајбери, меѓутоа најдов други помали и овие останаа така неискористени. Од оваа страна до звучникот имаме продолжен кабел, како да се вика, во кој што најчесто кога снимам видеа го палам лаптопот или телефонот доколку се празни. Не личи на ништо, ама неопходно ми е. И овде имаме HDMI кабел, претпоставувам, кој што ми служи за да го поврзам лаптопот со телевизорот. Горе имам клима и овде се наоѓа една црвена завеса на која што човек не може да фати ниту ред, ниту крај, затоа што е вака уреси и уби боже. Овде се наоѓаат ролетните, прозорците и сите тие чуда. Централно, откако ќе влезете во собата, го имате мојот шифонјер, кој нема да го отворам и нема да ви покажувам како изгледа внатрешноста, затоа што предпоставувам дека е хаос. Како и да е, овде ми стојат сите капути, јакни, сакоа, овде ми стојат блузи, мајци, чорапи, гајки, се така натаму и така натаму, да не ви покажувам. Овде имаме уште еден штекер кој страшно ми иде на живци затоа што се гледа, меѓутоа овде ми упалена ламбата на која што живеам, затоа што не можам да поднесам централни сијалици и неонки. Овде се наоѓа таа ламба на која што јас живеам и ја добив од Ивона за некој од претходните родендени. Овде имаме уште 4 светички, а во ова чудо се наоѓаат сите
gluposti za prva pomoć. Obezbeden su mi su cigari, su gricki, su musli, su sve živo i divo. Od ova strana se navodja moja ta garnitura, OG. Ovde pozadi mi je uključen laptopot i onočet za telefon. Na masata svekogaš mi stoji laptopot, koristam bežičan maus. Ovde imam pepeljare i cigari, to nema da vi go snimam. Ova prvično go kupim za u teretana, međutim si go koristam i po doma, zato što me mrzi da stanem na svekoj 5 do 10 minuti da polnam čaša sa voda, a ova je boga mi golema. Ovde svekogaš mi stoja 4 sveće koji si gi palam taka. I koja nekoj ki mi dojde i koja sam sam za nekako poubava da mi je atmosferata. I na kraju vi go pokažem i ova na koje što gi stavam site fotografiji su moji dragi ljudje, nekoj spomeni, ne znam kako se vikat, naprimjer karta od Macfest, karta koja sam bil u Berlin, koja sam bil u Ingolstadt kaj sestrami, koga sam bil u Budimpešta, koga sam bil na Ohrid Calling, na Taxi Rat, koga sam se prijavoval na X Factor, na Makedonski Idol, na Zvezde Grada, na Pinkove Zvezde. Ova koja rabote u Hrvatska kao animator, ovde na Rakvica neko od ne znam koja žurka. Tako ima nekoj cool stvari i to je generalno to ovaka. Suma sumarum izgleda moja ta mala, no praktična sobička, koja iskreno se nadavam deka vi se dopadja. Napišite mi gotovo komentar da znam. I drugari, to beše sve za ova video koje iskreno se nadavam deka vi se dopadna. Dokoliko je taka, ne zaboravajte da ostavite like i da se pretplatite na mojot YouTube kanal. A jaz bi posakuvam ubav ostatok od denot ili večer, takoga i da go gledate videoto, a nije se gledame mnogo naskoro sa mnogo novi videa. Ćao!